Шанса за сите за отворање на нови работни места, за раст на микро, малите и средни претпријатија. Станува збор за финансиска помош за 15 претпријатија кои можат да добијат до 615.000 денари неповратна помош. Мерката денеска беше презентирана пред бизнис заедницата и граѓанскиот сектор во Битола. Презентацијата беше во организација на Регионалната стопанска комора со поддршка од Центарот за вработување. Денеска комората заедно со Агенцијата за вработување преку UNDP, кој е застапник на овој проект, сакаме да ги представиме сите мерки и сите оперативни планови кои ќе следат развојни во оваа година, се со една цел, како подобро да ги измотивираме нашите млади, како фирмите микро, малите, средни и големите компании да им се обезбедат поволни услови за развој преку кадрите, со тоа што да можеме младите да ги вработиме што во поголем број, а со тоа што она е најпотребно за компаниите. Присутните имаа можност да се запознаат и со останатите мерки и програми од Оперативниот план за вработување. Оперативниот план нуди различни услуги и програми за вработување, од услуги за невработени лица, преку програми за усовршување, за обука, кариерно советување, па се до активни мерки за отварање на нови работни места, преку субвенционирано вработување, до различни обуки и финансиска поддршка за микро, мали и средни претпријатија. Од друга страна, и бизнис секторот имаше можност да информира, односно да ги постави своите барања за она што им е неопходно за понатамошен развој и зголемување на бројот на вработени, односно во кој дел им е најпотребна советодавна или пак финансиска помош.